Во Основниот суд 2 денеска започна најпознатото естрадно судење. Елена Ристевска против Боки 13. Уште пред неколку години пејачката го започна судскиот процес, поднесувајќи тужба против нашиот шоумен поради клевета. Боки тврдеше дека Елена е во врска со нејзиниот тогашен менаџер Дарко Димитров. И војната започна. Денеска пред судот во Скопје се појави тужениот Боки во присуство на неговата мајка и неговиот адвокат. Скоцкан од глава до пети, со нов уникатен имидж, Боки беше доста расположен. Ја не дам изјави за новини, нити за новини, нити за телевизија. Што очекувате? Па да добија чоколадна бананица од мене. На рочиштето тужителите не се појавија. Елена и нејзиниот сопруг само поминаа пред судот со својот автомобил, но не застанаа. Присутен беше само нивниот адвокат. Затоа што камерите беа забранети внатре во судската сала, влеговме без нив. Атмосферата беше доста опуштена. Боки му се пожали на судијата дека не сака повеќе да се свикуваат рочишта без присуство на Елена, затоа што само тој доаѓал и веќе не му било интересно. Судскиот спор денеска заврши во корист на Елена и Дарко, а ние искрено се надеваме дека во најскоро време оваа естрадна војна ќе заврши и Боки и Елена конечно ќе ги закопаат секирите. Само се надеваме.